Предмет на денешниот прес е денешната седница на Советот на Општина Охрид, на која што покрај останатото ќе се донесе буџетот. Носењето на буџетот представува една од најсуштинските задачи на советите, на единиците на локална самоуправа и практично со него се детерминира како ќе бидат трошени парите на граѓаните во текот на наредната година, се планираат активности преку програмите од сите сфери на надležност на општината и приоритетите кои треба да обезбедат квалитет на живот на граѓаните на општината. Оваа година за наредната 2021 испланиран е буџет од 685.716.000 денари. Значи 685 милиони денари буџет кој сметаме дека е нереално висок, особено ако се има во предвид дека минатата година, ова време, кога не знаевме што не очекува во 2020, бе испланирани помал износ од 652 милиони, кои исто не успеавме да го реализираме и кој што беше со ребалансот намален на 548 милиони денари. Што значи годинава, во услови кога имаме званично прогласена кризна состојба до крајот на јуни 2021, кога е известно дека проблемите нема да престанат, ние планираме буџет за 2021 кој е речиси 137 милиони денари повисок од оној кој што реално сме го реализирале во 2020 и сметаме дека е тоа сосема неоствариво. При тоа треба да кажеме дека повторно старата пракса значајни износи на средства се планират за ставки кои што не се прецизирани, како например една општа ставка санација на улична патна мрежа и асфалтирање на тесни улици. Што значи тоа? Граѓаните повторно не знаат кога наред нивниот конкретен проблем од оваа сфера ќе дојде наред. Од друга страна се остава простор да се импровизира и попат да се детерминираат приоритетите, што исто така не е коректно према граѓаните, а од друга страна и понатаму имаме големи суми на пари во поставки други трансфери, значи кои отвараат можност за нетранспарентни трошења, особено во година кога не чекаат локални избори. Ние како советничка група се обидовме некои од најактуелните потреби на граѓаните да ги артикулираме низ амандмани. За амандманите веќе информиравме во јавност преку партиските пресконференции. Јас повторно ќе ги спомнам. Значи, тоа се амандмани кои што ги дополнуваат или ги допрецизираат понудените предлог програми и се од различни сфери. Значи, тука спаѓаат изградбата на резервоари и пунктни станици во селата Ливоиште и Подморје, изградба на спортски сали во основните училишта Братство, кај Крсџамија и во Лесовец, изградба на фекална канализација со пречистителни станици во прва фаза за селата Елшани и Горнова Кочере, до изградба на атмосферска канализација во Белгошти, санација и изградба на подпорни ѕидови во Коњско и во Елшани и од социјалната сфера уште два понас значени амандмани, тоа е еднократна парична помош за секој запишано прваче во наредната учебна година од 3000 денари, целосно ослободување од плаќање чланарина за сите деца кои се вклучени во младински школи и спортски клубови, на начин што чланарината општината ќе ја субвенционира од буџетот и во програмата за социјална заштита повторно го понудуваме амандманот кој што го имавме и минатата година, а тоа е проект личен асистент за лица со тешко нарушена мобилност. Ние се надеваме дека истите ќе најдат на прифаќање кај градоначалникот или во најмала рака ќе бидат поддржани од колегите советници. Во оваа прилика морам уште еднаш да ја спомнам одлуката со која се предлага на јавното предпријатие Водовод Советот да му даде согласност да ја зголеми цената на водата за пиење кон граѓаните и тоа да ја зголемува сукцесивно сите 3 наредни години. Ова е јавно предпријатие кое сите граѓани на Охрид знаат е пример за превработеност, кое успева да фактурира едва 30% од водата која генерира во системот,
која се уште планира нови вработувања за наредната 2021 година и се остава печаток дека покачувањето на цената всушност ќе ги финансира новите вработувања, а не големите капитални проекти на јавното предпријатие. Ние очекуваме советниците се разбира едногласно да не му дадат согласност на јавното предпријатие за ваквиот начин на работа.